imena od Švajcarija tamo. Da, da, neki da. Slav. Drugi neka se raduva. Dobro, dobro. Od kaj se rodi ti me, od kaj ti zrasna ti je cicki to je gažo. Tako je, tako je. Da ne ti gi donesu od stranstva, ve? Od Švajcarija drugi ti da je. Ajde, ajde, drugi ki gi pokažujeme se. Pa ni se osipale gazovi cicki i mozoci ni zdržavani sveto. Tako je. Pa ki se osipat. Predavnici. Što pravi vladata, ve? Svite cicki izbjega od država. Evi, ki se soblečam go Makedonija. Pa tako se obleči se, pa tako se obleči. Prnič, da, bi snimil predstavu. Bi snimil pa zašto da ne? So neize, so neize. I lakom čovjek, ej. I lakom čovjek, čekaj, malce da ne... Za pari se, da? Čovjek, je... Kaj tako pari? Kaj si pari? I bi platil, tako? Za da snimaš porno? Ne, da platat. Da? Da platat, jedno... Колку би барал за порно филм, ја? За еден? Да, за еден бе, еден. Еден серијски спаска. Како ти на пошо ги мериш еден, а? Еден серијска ке направи. Серијски, да. Сабуница, да. Сабуница, како зови. Па не знам ця, да не сум нескромен. Што мислиш, колку зема една порно звезда? Од наш калибар. Од наш калибар? 9,9. Спрема сантим, ако плаќаат, јас сум музијан. Треба да дадам. Не знам тоа ни за 50.000, 100.000, 200.000, 150.000. Браво. Без никаков проблем би го направил тоа, така? Сеа. Да. Во туја земја или во Македонија, просто... Вага, дури додека имам тука кариера, не би го направил тоа, бидејќи не е... Не е убаво за мојата публика. Да, се. За... Поддржи ме мене, не само. Е, поддржи па седи да те подржи. Ви се да мислите ќе те поддржи. Знаеш како држи, држач не виден. Ти знаеш од искуство или? Држач и љубојно. Седни и пиле. Седни пиле и чекај. Кај мене седат бе, братче, не. Да. Ајде да видим. Баш да видим, ајде седи лабо да. Чекај полека. Ај, шори, шо? Да не ти е дигнат. Па не ти многу треба. Што ме пипа позади. Уа, меко да ти кажа. Тоа ќе те проводи, брат. Нешто боцка од позади. Добро, тебе, дечковците, љубоморни ти биле на твојата професија? Остај таму да живе. Да? На мојата професија, да. Или на што биле љубоморни твоите дечковци? И пред да станам пејачка ми биле дечковците љубоморни, може би јас такви сум ги бирала. Не знам што се дешава во мојот живот, али... Срање? Абе, што да ти разправам? Гола и нешто се дешавало. Каде бе гола? Мене си ми женска, ке полудам, што те тебе, ви каква си? Е, па за тоа ти не си ми дечко. А за тоа и нема и миш девојка. Па, да. Ке полудам, е, бе. Па, да. Вакво нешто поскромно. Вакво сакам, бе, патриархално, закопчено до тука. Е, бе. Мигни! А е, ваква ќе ми ја гледаат сите. Така, за тоа. Да, љубомор. Сите ќе ја гледаат, ти ќе ја имаш. Шо се нервираш? О, важи, важи. Има еден многу добрат приказ на има една, почнува еден филм така. Дечко гледа девојка, крупен кадар, мислите му одат во офтон на дечкото ја гледа и вика, ја сакам, бе, маму, бе. Видја, бе, каква е убава, не ми се вире, ќе ја земам за жена. И кога ќе ми текне дека кад тат ќе ми ја еве некој, бе, ми иде главата да ја здровам, бе, пичко. Тоа е нашата трагедија. Не ли? Не ли? Не ли? Не ли? Не ли? Мажи, така ли? Така е, ни ги утепа. Уше една вистинска случка за тоа, пред неколку години идеме со мој дечко на плажа во Охрид. И му викам, ќе носам танга купачи. Како ти танга ова она, бе, шо има врска, викам шо? Танго. Ти танго ни едно. Викам, срце, шо се нервираш, сите ке гледат таму, ти ке имаш. Може. И раски на... И може. Може. И затоа уште сте заедно, така? Не, не се Ама ова е пред 7 години, шо? Ама не испадна дека сите само ке гледаат, изгледа, така? Само гледаат. Некој, некој поупорен... Само гледаат. Може, залепиле очите, шо? Е, и сунчал од позади, ја. Затоа сум ја вака поцрна. Добро, добро. Гледање. Ламбе, тебе, љубоморни, љубоморна ти е девојка ти, 2,5 години си во врска, на професијава, на турнеите, на такви работи, или имаш разбирање? До души и она е многу активна, далеко. Девојчето далеко е, така? Каде е во моментот? Во? Па, живее во Шведска. Во Шведска? Да.
Јо проталите. Јо, јо јевле, ја јевле фюкта фотера. И фута. И фюкта, ја само пцовки знам, што ти ја. Ја јевле фюкта фотера. Па не е љубоморна, не. Така се договоризме, нема љубоморна. Ако е љубоморна, десна. По газето, така? Ако е љубоморна, по газето и бега. Чао. Не те разбра точку. Ја ставам на колени, љубоморна си, а? И го правам през кајца. Не е љубоморна и не планирам да сум со човек кој е љубоморен. Да трошам енергија за џабе. Си имала искуство со жена? Не. И не ни сакам. А повеќе од двајца во иста спална соба сте се затрудна? Не. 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 Зашто? Штета. Зашто? Па ако нема да ти плати, шо? Само модерни у студио денес. Поише, поише нема. Чекај. Има картичка, има картичка. Ка, не бе со картички, кеш бе, брат. Каква картичка, еве ти кеш бе, љубави, жив ти све. Само толку? А немаш пари, пи***а! Ара, бро, не мисля да е... Дай да поминам и кај тебе. Стварно, колку пари би требал да бидам третиот во спалната? Трет. Двојца и уше, бе. Не, не. Две жени и ја трет, Бог да чува се. Не може така, не. Зашто? Не. А ти сакаш со двајца млади гледаш до како тој е тоа може. Тоа може. Да? Да. Немаш проблем со тоа? Јас да бирам, не да ме бираат. Кај тебе? За... Како? Што мислиш околу хомосексуалните врски? Тоа е катастрофа, не го поддржувам. Да? А, познаваш ти хомосексуалци? Педери. Педери, брат. Познаваш никој? Познавам. Имаш видено? Не имам видено. Имам чуено. Имаш чуено, така? Да. Вучичка, драга моја. А што мислиш ти околу хомосексуалните врски? Не, нешто против околу них. Си пробала? Да. Да? Да. Со маш? Со маш. Ано ти педер, а не хомосексуален. Си пробала со жена, така? Да. Да? Повеќе те приликуват мажи или жени? Тоа беше? Мажи нормално. Мажи повеќе, да? Со жените е чисто професионално или твоја желба? Професионално. Професионално. Би снимила секси сцена, не мора со нас, некој твој во животот идол, Рики Мартин, Бред Пит, Анджелина Джоли. Не? Не. Како лажеш. У очи ме гледаш и ме лажеш, а ја тебе те откорна под гледање. Govore ljudi, šta im je volja, ako to još ne znaš, nisi niti bolja. Sve će ti reći, samo da svode, na ume meni ne voliš više. A ja sanjam svoje ruke i daću sve da tako bude. Anđele, anđele, istina nije da nešto krijem od tebe. Sve što pričaju ti nekaj meni kažu. Svi će pomoći, samo da smije. Ali si nepravu, ja ću ti reći, samo s tobom noći bude. I da ću sve da tako bude.